За три месеци наместо во Штип, карпинските земјоделци произведеното ќе си го продаваат дома. Општината започна со изградба на долго најавуваниот зелен пазар, кој ќе биде лоциран зад поштата во селото. Ова е долго најавуван проект и желба на жителите на општина Карбинци повеќе од 20 години, односно од започнување на општина Карбинци, односно 96-та година, така да сега оваа желба на жителите на општина Карбинци станува реалност. Зелениот пазар ќе се протега на 800 метри квадратни, со 32 тезги ќе биде покриен пазар. Иако зелениот пазар е на почетокот од својата изградба, сепак интересот за него е многу голем. Ова е очекувано, зашто голем дел од населението во општината се занимава со земјоделие, па трошоците за пат до Штип и назад наскоро ќе им бидат скратени. Овој пазар ќе биде исполнет до последната тезга, веќе имаме заинтересирани. Со самата градба луѓето кога видеа дека ова прераснува во реалност, доаѓаат кај нас, се распрашуваат какви ќе бидат условите, така да во најбрз можен рок, за неколку месеци, ова треба да биде изграден. Во овој проект општината ќе инвестира 3,8 милиони денари, пари кои се одвојуваат од сопствениот буџет. Неговата изградба, освен олеснување на земјоделците, ќе биде во корист и на локалната самоуправа. За закуп на тезгите сите земјоделци ќе плаќаат, а парите ќе одат во општинската каса. Со нив Карбинци предвидува изградба на други проекти.